ја не знам зашто би ја да попуштам. Имаше проблем, ние дојдовме до решение. Сега некој решил да прави проблем од тоа решение. Нека го решава, ама не може да го реши. Видете, ЕУ не може да даде гаранции. Тоа е сега последното вакво што го слушаме, дека ЕУ треба да ни даде гаранции дека после ова нема да имаме никакви условувања. Прво, не мора после тоа да ни става услови Бугарија, може да ни стави било кој. И за било што. И за било што. И не може никој да ти рече, а не. Да, на вас никој ништо нема да ви рече. Не може. Тоа не може. Почнете го процесот, па ќе видиме кои ќе имаме нови проблеми. Ако има нови проблеми, ќе ги решаваме тие проблеми. Гаранции нема да се постават. Дали Бугарија може да направи проблем? Може. Може. Зашто да не може? Дека што ние ќе го одземеме правото да направи проблем? Да ни прави нас проблем? Не. А мора да биде Бугарија, може да биде некој друг? Може. Може. И што сега тука? Како ние очекуваме гаранции? Нема гаранции. А процесот на, или принципот на едногласност ќе остане. Таман и да се реформира Европската Унија. Во тој принцип на едногласно донесување на одлуките со едногласност. За прием на нови членови и за преговори, тоа мислам дека таму нема да се смени. Ќе има неколку места кај што нема смени, едно од нив ќе бидат тие. И е логично. И да сум ја членка на ЕУ, ја ќе речам немој тоа да го менуваш. За други работи, да дискутираме за други одлуки. Ама за ова не. Тоа нема се смени. Што значи, како ние очекуваме, еве, ќе ти го изгласам ова, проблем ми е, ама до крај немој после никој да ми рече ништо. Неозбилно. Такво нешто нема да се случи. Така што мислам дека премиерот е многу свесен дека тоа нема да го добие, ама си купува време. И премиерот и владата. Си купува време. Е, па тоа што си купува време сега. Како да ти кажам? Тоа е тоа. Го одлага проблемот за одредено време. Мислам само дека работите после изборите во Америка ќе станат многу појасни. Не дека има директно влијание, ама лежи ко сенка. Ќе видиме таму кој што ќе добие. И како ќе се сврти или нема да сврти политиката. Не оти стварно ќе сврти, него личноста ќе биде. И врз основа на тоа, после мислам дека работите би требало да се придвижуваат нешто побрзо.